103 војници, меѓу кои девет девојки, денеска дадоа свечена заклетва во касарната Алексо Демниевски Бауман. Ова е првиот чекор кој го прават за активно вклучување во одбраната на сопствената земја. Со дадената заклетва им беше порачано дека се обврзаа да го чуваат и бранат уставниот поредок, територијалниот интегритет и суверенитет на државата и да му служат на народот. Предизвикот ќе се состои во тоа да се совладаат во наредните три месеци планираните содржини на обуката, зашто со вас ќе работат искусни старешини кои максимално ќе се залагаат да ви го пренесат потребното знаење и вештини. Млади војници, во вас Армијата на Република Македонија гледа како на идни професионални војници и старешини. Тримесечната обука ќе им овозможи на кандидатите да се приближат до воената професија. Само со дисциплинирано однесување, доброволците можат да бидат пример за градење на цврсти меѓучовечки односи. Да се биде војник е посебна чест. Со денешниов чин на давање на заклетва, вие се обврзавте да ги браните највисоките уставни и човечки вредности. Со овај чин, вие се приклучивте кон генерациите обучени и оспособени за одбрана на нашата татковина Република Македонија. Кај сите доброволци е еднакво силна желбата при понатамошната селекција да преминат во идни професионални војници во Армијата на Република Македонија. Велат, ќе се трудат да одговорат професионално и посветено на задачите со цел во иднина да станат дел од македонската армија. Моите планови и идеи се да и служам на Армијата на Република Македонија, со тоа што се надевам дека ќе бидам дел од Армијата на Република Македонија. Причините поради кои што сум овде е желбата уште како мала да се видам во униформа и во редовите на Армијата на Република Македонија. Чувството е извонредно и сега сум моментално во касарната и сум кон остварување на мојата желба. Новите кандидати кои ќе служат тримесечен воен рок во Велешката касарна се дел од 30-тата генерација доброволци.